Зашто си глуп? Го правиме. Зашто го правиш така? Глуп си, човече, леко си глуп, идиот. И така си живеев ја у некои си години и ептен го препознав насловот. Да, уствари тоа е дека сите се идиоти, surrounded by Обкружени си. Кога си толку затворен и несвесен за овие нијанси на карактерите, дека никој не ти мисли тебе лошо, ти одиш низ животот мислејќи дека сите се идиоти. Добро, па бојата моја може не е таква. Бојата твоја не е таква. Ја не ми отиде таму мене. Па. Не, само на црвен му оди. Да, да, зашто он со прст покажува. Да, да, само на црвен му оди тоа. Скоро сите менаџери, сите они во интервјуата кажуваа и се наоѓаа во тоа. Да, бе, да, у цела фирма сите се дегенерици, че. Све се идиоти, човече. Ја не знам тој таму департментот како работи, бе, се влечат со неделја, бе, дај бе, луѓе, правите, работете нешто. Само тие црвените така настапуваат. Така, уствари оваа е добра за корпорейт и за школа, на пример. Такви структури. Ама ти са, ова ја многу одамна така го кажував, и си работиш на себе, читаш, учиш, дознаваш и сваќаш дека... Значи, целата поента е работи на себе. Се сите идиоти што ти на тебе, има, прилагодуваш. Уствари, црвениот е најголем идиот некогаш. Да. Кој? Па ја мислам дека тоа му е малце намерно. Аха. Не, не, нема случајност. Се изнаслушал од таа реченица, да, тргне леле, фирма. Стварно, човек. Газди такви, Стив Џобс. Колку сакаш. Да, и тој бил таков умислен. Анекдотите за него тоа биле. Вреѓање цело време. Влага и вреѓа све. Насловот е тоа. Најс. Али и прочитајте си ја, не останувајте. Обавезно. И многу е кул и за слушање. Да. БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.